Dámy a gospoda, počitovaní rodniny, nám je to Jovanovský, neboli priateli i soborci. Najprv osakám sa zablagodaram za vaše to prisustvo. Verujem, da je už tam mnogo drugi ľudia se zainteresirani, no ne se možne da prisustvovat na ovaj čin, na komemoracija, na likot i delota na Metoje Ivanovski. Mene mi pripadna na nekoj način česta i odgovornosta kako aktuelen predsedatel na Helsinškiot komitet, koji je organizator na ovaj nastan, da kažem nekoliko zborovi za Meto. I ako možeš da mi bide tatko, ovo čustvam kako prijatel. To je više tako su site. Otvoren, iskren. И да не беше председател на и основач на Хелсинскиот комитет, и да беше само писател, па да не беше дори ни писател, Мето секогаш во душата беше борец за слобода, демократија и човекови права. Има завршено книжевност југословенска и македонски јазик на Педагошката академија во Скопје. Едно време работи и како учител во Пиринска Македонија, но најповеќе е запаметен како писател, плоден автор со, би рекол, ангажиран статус кој проверува во неговото творештво. За неговото творештво ќе чуете едно подетално обратење од господинот Башевски. Јас само ќе кажам неколку збора дека и како автор тој носеше еден дел на обштествен ангажман и се гледаше таа негова посветеност, би рекол, во неговите дела. Грижата за македонскиот јазик и афирмација на македонската нација и нејзината слобода беше афирмирана меѓу другото од негова страна на Светскиот конгрес на ПЕН, каде што тој беше председател, каде што македонскиот јазик го постави како право на слобода на изразување. Во неговото подоснежно ангажирање се залагаше и за правото на малцинството во Егејска Македонија да го говори македонскиот јазик, исто така во рамки на едно пошироко залагање за човековите права. Неговата идеја за слободата како некој централен збор околу неговата личност и дело, може би ја црпеше што од порана возраст, тоа се гледа и во неговата блискост или абсорпција дури и на источната филозофија, јогата меѓу другото, таа една слобода на духот, би рекол, во таа филозофија. Неговиот престој како Фулбрајт во Соединетите Американски држави го нагласи неговото тежнење кон слободата изразена како обштествена слобода или движењето на либерализмот. Му беше симпатично дури и хипи движењето во неговите трудови, Клучевите на Менхетан и други во 80-те години. Да не заборавам да кажам дека тој е прв автор на модерен македонски роман кој што е преведен во Соединетите Американски држави од приватна компанија, делумно во собствен превод, со уште еден автор, жалам го заборавив името. Ние секако како организација бескрено, па и како општество, бескрено го цениме неговиот ангажман како не само како писател, туку како активиста за човековите права. Неговиот придонес тука е огромен, тешко да се опише со зборови. Да не се фалиме, но тешко дека можеме да замислиме и денешна Македонија, цивилното општество во неизе без Хелсинскиот комитет кој што тој го основа пред повеќе од 20 години.
За жал, јас не бев, немав таа чест и привилегија да бидам во основачите, но има тука основачи меѓу нас, кои се сетјаваат новија настани, и јас релативно брзо се приклужив на ова движење, бидејќи ме поведе таа идеја, но и самиот дух и ликот на Мето, кој што беше на некој начин не само наш формален водач, туку и еден вид ментор. Хелсинскиот комитет и Мето Јовановски на негово чело во таа смисла имаат огромна улога во дефинирањето или во восстановувањето на демократијата и владењето на правото во модерна смисла. Тој интуитивно ја чувствуваше таа разлика што теоретичарите ја прават меѓу владењето на правото и правната држава, бидејќи владењето на правото во својата основа ја има, ги има човековите права. Во тие почетни години на активност работевме можеби помалку професионално од денеска, работевме про боно. Но Мето ги постави, да кажам, целите и мисиите на организацијата кои што ден денеска не се променети. Организацијата и тогаш и денеска беше и остана многу сериозен и ангажиран монитор на она што се случува на полето на човековите права и демократијата во Македонија. Со бројни иницијативи, законски и други, со небројен број на изданија, сообщенија, годишни извештаи, правни анализи, законски иницијативи, обуки, тренинзи, семинари, и со правна помош со која што на голем број на луѓе Хелсинскиот комитет им беше подкрепа да ги остварат своите човекови права, секогаш еден вид закана, или ако уопшто може така да се каже, за власта да има предвид дека постојат механизми кои што ги наблюдуваат почитувањето и унапредувањето на човековите права. Мето имаше дури и таа доблест кога овие, условно речено, ентузијастички или почетни години, кога тој беше на чело на Хелсинскиот комитет, да оцени дека Хелсинскиот комитет е зрел да помине во друга фаза, со право и успешно и гостапи местото на професорката Мирјана Најчевска, која е денес и тука со нас, која што подоцна од комитетот направи една навистина професионална организација, по која што дојдоа и други лица на чело на Хелсинскиот комитет, но Хелсинскиот комитет беше и остана на браникот на човековите права, секогаш црпејќи она што сакам да го нагласам од интегритетот и ликот на Мето Јовановски. Никогаш ова организација немаше да биде тоа што е денес и ќе го немаше тој авторитет и интегритет доколку зад неа не стоеше Мето. И затоа тој со право до крајот на својот живот остана почесен председател на организацијата, иако немаше толку ни време ни сили, ја остави на помладите генерации. Во таа смисла Мето беше и остана не само наш ментор, на некој начин и наш херој. Кога размислив малку повеќе, бев чудоневиден што еден ваков лик, идеец, останал без награда од ова, или формално признание од ова општество. Но тоа може би не е важно, може би да се поправи. Но верувам дека нема човек што не го знае Мето Јовановски. А преку него и што не чул за Хелсинскиот комитет, кој што по според едно истражување денеска најпознатата организација, еден вид лица на Организација за човекови права во Македонија. Може би не го сакаа сите, неговата љубов кон вистината беше може би основ за една негова, условно речено, слабост, ако е тоа воопшто слабост. Тој беше двотрена намера и циник, но
едноставно беше толку со својот со својата едукација, надареност над обичните луѓе што тоа може да му се прости. И затоа можеби не го сака сите, но едно е сигурно, нема кој не го почитуваш. Кога си размислам за себе си, би сакал така да мисля за мене. Благодарам. Го повикам господин Башевски да каже некој збора за творештвото на мето како писател. Почитувано семејство на мето, почитувани. Мене со мето ме поврзуваат најмалку три работи. Прво, литературата. Второ, светскиот и македонскиот пен центар. И трето, селото. Не знам што е прво, а што второ или трето. Што се однесува до селото, јас сум од оваа северната страна на Пелистер, од Дјавато, а тој од другата страна, од Брајчино. Ако не се видевме некое време, се довикувавме без глас преку планината. Беше еден од македонските писатели по првата повоена генерација, раскажувач, романсиер, патописец, сценарист, преведувач, уредник на списанија, уредник во издавачки куќи, уредник на филмската редакција во некогашната македонска телевизија, а потоа, покрај литературата, секретар и потоа председател на македонскиот пен центар и застапник на вредностите на Хелсинската повелба, прв председател на комитетот во Скопје. Еден огромен книжевен опус и обществен ангажман, човек слободолюбив. Од сите љубови покрај најблиските, за него на највисоко место беше она љубов кон родниот крај, кон Брајчино. Во една прилика го имаше запишано ова. Ако воопшто имам некое богатство, тога што е испиено на тој бунар што се вика Брајчино. Каде и да одам, што и да правам, и почетокот, и крајот, патот, од патот се во Брајчино. Тоа е нешто слично кога Андрич вели. На почетокот на сите патеки и патишта, во основата на самата мисла за нив, стои остро и неизбришливо врежена патеката по која првпат слободно проодев. Тоа беше во Вишеград. Тоа е местото на кое првпат се застанало со двете нозе на земја, местото на првиот залак, горок или не, местото на остриот мраз или врелото лето, местото на другарството и љубовта и така натаму. Тоа место, макар и сосема мало, стеснато меѓу два брега, станува универзален топос во литературата. Тој топос во литературата е топос на љубов, на омраза, на херојство и предавство, на пофалба и подсмев, на заминување и враќање, на раѓање и на умирање. Не случајно тој топос има и своја митска димензија, означен, како што вели Елијаде, во зоната на сакралното и апсолутната реалност. Кај мето е така. Својата приврзаност кон своето Брајчино, тој ја има овенчано, освен со другите книги, со еден посебен подарок, посебна книга која може би на некој од вас и не ви е позната.
Тоа е неговиот зборовник по брајчински. Правен по принципот на лексикон, тој е една богата книга за диалектологијата, за лингвистиката воопшто, за народната книжевност, за етнологијата и за историјата. Тоа не е просто речник, туку би рекол роман раскажан низ одделни лексички единици, низ зборовите на брајчино и на брајчинци, работен, како што ми велеше Мето, цели 30 години. Во книгите на Мето, на некој начин, може да се види сликата на течението на еволуцијата на македонската литература во период од 60 години по војната. Тој првата книга Јадреш ја објави во 1956 година. Кај Мето имаме теми од подалечното и поблиското минато. Селото, судирот меѓу старото и новото, народната и пред се индивидуалната судбина, согледана низ историските процеси и ломови. Тој е субцилен наблюдувач и креатор на ликови, кај него во романите и во расказите има многу сугестивни автоискажувања, автосведочења, што за поетиката на македонскиот роман, за наратолошките проучувања на македонската проза, оваа процедура кај Мето покажува колку е тој отворен за неконвенционалните наративни форми. Богатиот раскажувачки опус на Мето забележуваат некои проследувач на неговата литература, се ситуира во различни формацијски и типолошки рамки, од реалистични, биографски и патописно-авантуристички записи до фантастични и анамнестички визии и епифанији. На овој начин тој им се придружи на оние македонски прозаисти со чии дела беше релативизиран традиционалниот раскажувачки модел. Како продолжение на таквиот поглед на наратологијата, ние подоцна во македонската литература ќе ја видиме автоцитатноста, која мајсторски употребена со својата наводна документарност сугерира длабока доживеаност. Мето имаше широко љубопитен дух. Беше голем читател и освен тоа голем преведувач. Неговите преведени книги прават една мала библиотека и тоа секогаш на важни дела. Од Тао Те Кинг, потоа Тибетанската книга на мртвите, натаму Рамајана и Махабхарата, до, например, нациите и национализмот од Хобсбаум. Многу љубопитен и слободолюбив, тој се ангажираше, како што реков, и во Хелсинскиот комитет и во Македонскиот пенцентар, чија повелба лежи токму на принципите на слободата на изразувањето, на заштитата на писателите во затвор, на јазикот и на мислата. Мето беше таков човек. Се чувствуваше свој и во мала средина, меѓу обичните луѓе, како што се вели, а од друга страна, беше светски човек. Начитан, информиран, со контакти, човек кој го имаше пропатувано светот и кој учествуваше на важни пеновски и други конференции и собири, придонесувајки на тој начин за афирмацијата на нашата литература и на нашата културна и обществена средина. Така ќе го паметиме Мето и ќе го задржиме во сеќавањето и во нашите срца, како витално дете на брајчино, како книжевник со богат и вреден опус и како слободолюбив човек и обшественик, горди што сме го имале за наш, за свој на овој свет. Така ќе го помниме низ годините,
жилав и исправен сред брајчинската прозрачност. Спроти прозорецот во длабината, небото, сал небото и ништо друго. А на средината, во рамката на небото, еден висок, виток кипарис. Слава. На Македонија се појави едно големо љубопитство и потреба за човек за концентрација врз човековите права со оглед на искуствата што сите ние ги имавме во претходниот режим, каде што правата беа дозирани, се знаеше колку имаш, колку немаш, дали? Така што ми е драго што можам да речам дека појавата на Хелсинскиот комитет се појави како потреба за иницијатива за подобар поглед кон човековите права. И интересно е дека во тоа време, 93-та, 94-та година, а може би нешто пред 93-та, не ми се сеќавал точно, се појави еден приличен број иницијативи, луѓе. Имаше иницијатива една во Друштвото на писателите, имаше една иницијатива која што ја почнав пред тоа, уште пред